Од утре Србија ги отвора кафулињата и рестораните, а околу 400 фабрики ќе продолжат да работат. Единствено газдите ќе бидат одговорни за спроведувањето на мерките, а инспекциите ќе казнуваат немилосрдно. Секојдневна дезинфекција на просториите и влезовите на објектите, растојание според мерките меѓу гостите, вработените задолжително мора да носат маски и ракавици, а оние кои се во директен контакт со гостите и визир. И гостите мора да носат заштитна опрема ако сакат да влезат во угостителскиот објект. Надлежните со порака до граѓаните да се навикнат на новите услови. На улиците се враќаат и градските автобуси и трамваи, а се отвораат и градинките. Животот полека се враќа во Белград и Србија, но нашите сограѓани мора да знаат дека сепак треба да се придржуваат кон пропишаните мерки. Одржувајќи социјалната дистанца, ние се заштитуваме себе си и другите со мерките за заштита, особено во јавниот транспорт. Иако надлежните ги соопштија мерките, угостителите не се чувствуваат најподготвени да работат според мерките ако граѓаните не ги почитуваат истите. Kako ćete vi da regulišete goste u kafiću ako oni sednu zajedno? Na koji način ćete da ih razdvojite? Pa evo, recite vi to meni, mi sada upravo razgovaramo, je li tako? A na razdaljini smo koje je gotovo ni metar. E sad, da li vi možete da zamislite kako će to da izgleda u kafiću? U kafiću još i Bože pomozi, jer je ovo neki, kažem, mladalački kafić, poluklubić, gde ljudi čak mogu i da stoje na nekoj određenoj razdaljini, šta će raditi ljudi u restoranu? Kako možete da zamislite recimo dvoje ljudi na ručku gde jedan sedi za jednim stolom, drugi za drugom, dete za trećim stolom. Mislim, zaista nam je svima ovo, pa recimo, eto, smešno. Šta mislite, da li će se i oni pridržavati tih mera? Mislim da neće. Neće se pridržavati sigurno. Možda ovi stariji ljudi, ali ova deca teško. Со олабавувањето на мерките на работа се враќаат и 42.000 работници, а 2/3 од претприемачите веќе се вратени на своите работни места.